14 учесници на меѓународниот младински конкурс за сликање 2022, организиран од кинеската општина Вуши, избратимена со општина Кочани, денеска ги примија наградите за освоено прво, второ и трето место, кои им ги додели градоначалникот Љупче Папазов. На конкурсот учествуваа 43 млади и талентирани ученици кои сликаа на тема „Зелен развој и зелена иднина“. Денес имавме свечено доделување на наградите кои што беа освоени на минатогодишниот ликовен конкурс, повторно од Кина. Значи, на мое драго задоволство и како координатор на овој проект, кој што е на покана од општина Кина до општина Кочани, заедно со градоначалникот и со персоналот од општина Кочани, денес свечено доделивме 43 признанија за учество на овој ликовен конкурс, кој што бројка говори дека во град Кочани имаме итекако талентирани ученици во делот на ликовната уметност и јас како ментор и координатор на оваа дејност, значи, сум горда што, ете, од година в година бројот на учесници расте. Меѓународниот младински конкурс е отворен и оваа година, а учесниците ќе цртат и творат на тема „Сликај за светот“.